За огномет и за новогодишно китење, градот Скопје планира да потроши вкупно 174.000 евра, што е 30.000 евра поскапо од лани. Во изборната еуфорија, градските власти распишаа два одделни тендери со кои се бара фирми кои ќе го изработат, но и ќе го реализираат проектот за декорација на градот за дочек на новата 2018 година. За светилки и лампиони треба да се потрошат 160.000 евра, а на огномет градот планира да испука 11.000 евра. Новоизбраниот градски татко Петре Шилегов во телефонски разговор за телевизија 24 ни рече дека се уште не ги видел тендерите за овие набавки, но дека како и сите други кои се објавени во меѓувреме ќе ги преиспита. Сите тековни работи и распишани постапки ќе бидат предмет на ревизија. Необходните ќе продолжат, а останатите ќе бидат сторнирани. Изјави за телевизија 24 новоизбраниот градоначалник на град Скопје Шилегов. Од кабинетот на градоначалникот на заминување Коце Трејановски не добивме одговор зошто новогодишната прослава за 2018 година е поскапа од лани. Лани за новогодишната прослава која се одржа на плоштад Македонија Скопје потроши 32.000 евра, но оваа сума треба да се додадат уште 130.000 евра кои отидоа на китење на градот. Освен централната прослава за новогодишниот дочек на која настапија естрадни уметници од Македонија, беше организиран новогодишен базар и трка на Дедо Мразовци. Во светски рамки, но и на Балканот изминатите неколку години, има иницијативи за откажување на отворените новогодишни прослави, а парите се донираат во хуманитарни цели.